Министерот Оливер Спасовски на средба со раководството на секторот за внатрешни работи Штип констатираше намалување на криминалитетот на ова подрачје за 14 одсто. Во изјавата за медиумите тој посочи дека тоа влијае и на генералното намалување на криминалитетот на државата. Вкупната ефикасност во расчистувањето на кривичните дела е 70 проценти, заклучи тој. Намалување има и кај вкупниот број на кривични дела со познат сторител за 7 проценти, а од непознат сторител за 19 проценти. И со постигната реална ефикасност за расчистување од 45 проценти, која бележи пораст од минатата година, додека пак вкупната ефикасност во расчистени кривични дела е 70 проценти. Радува податокот што класичниот криминал бележи намалување од 16 проценти според бројот на евидентирани кривични дела и постигната ефикасност во расчистувањето од 41 процент. Намалени се тешките кражби и економскиот криминал, а зголемена е откривачката дејност како во областа на оружјето, така и во однос на деликтите со шверц на дрога. Во делот на тешките кражби, кои се еден од приоритетите на СВР Штип, во извештајниот период евидентирано е намалување од 17 проценти на пријавени тешки кражби, додека кај делата од областа на економски криминал намалувањето е за 22 проценти. Кај деликтите од недозволената трговија, откривачката дејност е зголемена за 32 проценти, со откриени 123 кривични дела, при што кај оние од областа на оружје регистрирано е зголемување во откривањето за 38 проценти, а кај деликтите со шверц на дрога зголемувањето е 31 процент. Спасовски посочи дека тоа значи оти и превентивните активности даваат резултат. Минатата година имало најдобри резултати во последните 30 години, а оваа година, споредбено со тие резултати, бројките се уште подобри. Во областа на јавниот ред и мир, СВР Штип годинава бележи намалување од околу 10 проценти по сите параметри, додека за одбележување се реализирани 2100 превентивни активности на различни теми од сите области во рамките на секторот за внатрешни работи во Штип. Безбедносната состојба е мирна и стабилна, како на подрачјето на СВР Штип, така и во цела држава, подвлече Спасовски. Додаде дека најважната работа е да има предвидливост на криминалитетот, а за сега нема никакви индиции дека состојбата може да биде нарушена.